Настапивте како да сте министерка некоја од владата, па ни го презентиравте буџетот. Е, јас ќе ви кажам за извештајот на Државен завод за ревизија и ќе ви кажам како ве оценува тој за работата, па ако работите и наредната година така како што ве оценува Државниот завод за ревизија, тогаш ќе видиме проекти исто како досега. Затоа што, ете, еден проект наведете капитален, кој што го имате реализирано, не знаете тоа да го кажите. Ќе ми кажите за некои локални патишта, па народот, граѓаните си плаќаат данок од плата, од пензии, за да им се градат улиците низ градовите, тоа се капитални проекти. Еве вака Државниот завод за ревизија вели: кај проектите од железничката инфраструктура постои неизвесност во искористувањето на грант средствата поради бавната динамика на реализација на проектите. Овие состојби предизвикуваат застој, бавна динамика на реализација на стратешките инфраструктурни проекти, зголемени трошоци преку повисока цена на чинење на изградбата и зголемени трошоци по заемите, поради што реализацијата не е спроведена на ефикасен и економски начин. Дали јавните инвестиции кои се финансираат со средства од заеми се реализираат на ефикасен и економичен начин? Во стратешкото планирање на јавните инвестиции има слабости, отсуство на национална методологија и критериум за избор на проекти. Во постоечката правна рамка не е дизајниран ефикасен систем за мониторинг и надзор на проектите со процедури, надлежни институции и не се воспоставени индикатори за следење на проектите, поради што за дел од проектите навремено не се преземаат корективни мерки за намалување на ризиците. Исто има недостатоци во техничките решенија, во проектната документација, што значително влијае на крајните рокови за завршување на работите, како и на вредноста на проектот. Така да, ако работите вака како досега, затоа се е на виделина, се се гледа, колешке, колку сработивте, колку капитални проекти направивте, колку километри автопат. Еве го овај до Скопје, што е до Петровец, 2,5 години возиме, не знам до кога планирате да го правите. Битола Прилеп уште го правите, Битола Меджитлија само што не започнал да се прави. Благодарам. Контрареплика, Лолита.